Ти наш застана на страната на отворот, го покажа својот слободарски дух и прати јасна порака до Груевски и до ВМРО да помене дека Кумано и Кумановци не се навикнати да ја спекуваат кичмата пред ваков ненароден режим. Ние застануваме на страната на правдата и слободата, онака како што го никога на Кумановци, како што тоа го правило секој клучен момент за Република Македонија. Денеска, кога на вистина Груевски ја згази демократијата и слободата, е повеќе сигурно дека е клучниот момент и затоа Кумановци уште еднаш покажа денеска дека со над 350 возила кои се приклучија на овој караван на отпорот, покажа дека сака силно да се бори и да ја брани слободата и демократијата. Од тука уште еднаш покорачуваме дека Република Македонија не е собственост на Груевски, ниту на негов брат клучен, ниту на некој било кој од неговата партија. Груевски треба да се одважи, ако е толку храбар, и да застане на предвремени парламентарни избори, да му суди народот и на него и на нас. За она што се бориме, ние се бориме за слобода и демократија, знам дека граѓаните на Република Македонија силно подржуваат демократски режими наместо диктаторски режими и од тоа мислам дека ги очекувам, дека ќе седне и ќе преговара, дека ќе се вразуми конечно и ќе свати дека иднината на Република Македонија не може да биде во негови раци. Иднината на Република Македонија во раци на граѓаните, токму заради тоа патуваме оваа јасна порака дека само преку дијалог можеме да ја оствариме заедничката цел Република Македонија да се движи напред, да стане дел од европското семејство. Тоа е зон идеал на секој македонец. Секој кој што не мисли добро на оваа држава може да го поддржува Груевски. Меѓутоа, се помалку се луѓето кои што застануваат на негова страна. Гледате дека импозантна бројка на луѓе, импозантна бројка на луѓе кои што не поддржаа ни луѓето на Куманово, покажува дека му кажа Куманово не на Груевски, на неговиот режим. Продолжува има бојкот ако не седат се договорен за стратешки бизнес Република Македонија. Ние сме тука, отборот ќе трае се до овој момент. Ние немаме во институција, ние имаме сели демократска, воспитаемство. Хвала.